Со надчовечки сили синоќа е локализиран пожарот во Пехчевско на местноста Ормане. Над 40 луѓе од јавното претпријатие Равна река, територијалната противпожарна единица Берово и МВР успеале да ја стават огнената стихија под контрола. Истата, со поддршка на силниот ветар и сувата трева, се заканувала да предизвика вистинска катастрофа на шумата богата со црнбор. Моменталната состојба е стабилна, екипите наши сѐ уште се на терен, а состојбата беше многу голема, алармантна. Пожарот почна од регионалниот пат Пехчево-Делчево и влезе во густа борова шума, каде што има многу подмладок. Брзо се излезе на терен, некаде околу 30-40 луѓе веднаш излегоа и тоа беше доволно за да успееме да го загасиме пожарот. Пожарот започнал околу 16:30 часот во непосредна близина на магистралниот пат Делчево-Пехчево и најверојатно причина е човечкото невнимание. Но иако првичните информации беа дека е зафатена површина од 10 хектари, по денешниот увид оценето е дека штета е предизвикана на шумска површина од околу 2 хектари. Успеавме да се справиме со пожарот, но сакам сега и преку вашиот медиум да упатам еден апел до граѓаните да ги почитуваат препораките и упатствата од надлежните институции кои постојано и вие како медиуми ги пласирате, бидејќи опасноста од шумските пожари е огромна. Не е само загубата на дрвна маса, туку имаме огромни проблеми кои што настануваат после пожарот и после вршењето на санитарните сечи. Инаку, синоќешниот пожар е прв посериозен пожар на пехчевска територија оваа година.